соработка со други страни, акција што ќе одговара на потребите, вклучувајќи употреба на оружени сили заради возобновување и одржување на безбедноста во Северноатлантската област, да возвратат сите сложно. Инаку да подсетам дека договорот за членство беше подпишан пред една година во седиштето на Алијансата во Брисел. Следуваше откако Македонија го подпиша преспанскиот договор со соседна Грција, пошто беше исполнет условото на што НАТО Алијансата го бараше промена на името ФИРОМ. На 6 февруари минатата година властите во земјава инаку очекуваат, како што рекова Шпанија, да го ратификува протоколот во март. Според процедурите во Шпанија, предлог законот за ратификација прво поминува во Комисијата за надворешна политика, а потоа и во двата дома на парламентот, за на крај кралот да го потврди тоа што представничкиот дом и сенатот го усвоиле и законот да стапи во сила. Потоа протоколот се испраќа во Стейт департментот во Соединетите Американски држави, со што завршува целиот процес. Пред собранието се е подготвено за подигнувањето на знамето на НАТО покрај државното знаме. Тука е државниот врв, представници од политичките партии, од дипломатскиот кор се разбира и председателот на парламентарното собрание на НАТО. Инаку на оваа церемонија председателот на собранието Талат Џафери и шефот на канцеларијата за врски на НАТО во Скопје, полковник Зоран Јанковиќ, ќе го предадат. Почитувани дами и господа, добре дојдовте на свечената церемонија за подигнување на знамето на НАТО пред собранието на Република Северна Македонија, а по повод ратификацијата за Северноатлантскиот договор. Ве повикувам да ја поздравиме химната на Република Северна Македонија. Të nderuar zonja dhe zotëri, mirë se erdhët në ceremoninë solemne të ngritjes së flamurit të NATO-s para Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, me rastin e ratifikimit të marrëveshjes Veri-Atlantike. Ju ftoj të përshëndesim himnin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Distinguished ladies and gentlemen, welcome to the solemn ceremony of raising the NATO flag in front of the Assembly of the Republic of North Macedonia on the occasion of the ratification of the North Atlantic Treaty. I invite you to stand at attention during the anthem of the Republic of North Macedonia. Го поканувам председателот на собранието на Република Северна Македонија, неговата екселенција Талат Џафери и началникот на канцеларијата на НАТО за врски Скопје, полковник Зоран Јанковиќ, да пристапат кон официјалниот чин на предавањето на знамето на НАТО. E ftoi kryetarin e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë së Veriut, shkëlqësinë e tij Tala Џафери dhe shefin e zyrës për lidhjet të NATO-s, kolonelin Zoran Janković, të fillojnë me aktin oficial të dorëzimit të flamurit të NATO-s. I invite the President of the Assembly of the Republic of North Macedonia, His Excellency Tala Џафери, and the Chief of NATO Liaison Office Skopje, Colonel Zoran Janković, to join the official act of handing over the NATO flag. Го повикувам командирот на почесната единица да го прими знамето на НАТО.
Soi komandantin e njësitit të nderit të pranoj flamurin e NATO-s. I invite the commander of the honorary unit to receive the NATO flag. Sorry. Следува церемонијата за подигнување на знамето на НАТО, проследена со интонирање на химната на НАТО. Vion ceremonia e ngritjes së flamurit të NATO-s e shoqëruar me intonimin e himnit të NATO-s. Now is the NATO flag raising ceremony followed by the intonation of the NATO anthem. Почитувани гледачи, со овој кадар покрај државното знаме на јарболот од денеска пред собранието се вее и знамето на Северноатланската алијанса. Во собранието пак претходно парламентарните партии од власта и од опозицијата едногласно со акламација, односно со 114 гласа за го усвоија законот за ратификација на Северноатлантскиот договор, но со одложено дејство. Се чека уште Шпанија да ја заврши работата во својот парламент и Македонија и официјално да стане 30-та членка на Северноатлантската алијанса. Како што реков, гласањето за овој договор со одложено дејство е затоа што собранието треба да се само распушти пред одржувањето на предвремените парламентарни избори предвидени за 12 април. Во секој случај, во собранието од државниот врв од политичките партии овој чин, овој настан оценет како историски за државата. Ви благодарам за вниманието, овдека се одјавуваме, останете со програмите на вашиот јавен сервис. Гостите се поканети